Γιατί σε μας έπεσε ο βαρύς κλήρος να δώσουμε τη μάχη για να θέσουμε τέλος σε μια ιστορία που 50 χρόνια ταλαιπωρεί τη χώρα μας. Δεν θα υποσχύουμε τη σημαία του αγώνα. Το όνομά μας είναι η ψυχή μας. По завршувањето на Првата светска војна, Грција влегува во една голема војна со Турција, тоа е познатата грчко-турска војна која завршува тамо со Лозанскиот мировен договор. Истото се случува и после 45-та година. Грција влегува во внатрешниот виор на граѓанската војна и на длабокиот идеолошки судир помеѓу левите и десните политички струи внатре во рамките на грчкото општество. Втората светска војна и граѓанската војна предизвикале огромни економски уништувања во Грција. По граѓанската војна во Грција се забележува не само етничкиот ексодус на македонското население, туку претрпе многу и економијата. Цел тој регион, каде живееше македонското население, скоро беше опустошен од војната. Села исчезна, останаа сосема празни. Државата потпаднала под мошне силно политичко влијание на Соединетите Американски Држави. Најочигледен знак за американското влијание биле големите парични средства кои биле давани на Грција, без кои уништената економија не би можела да се обнови. Соединетите Американски Држави, ако така може да се каже, вложуваат бесповратно околу 1 милијарда долари во грчкото општество. Државата успева на оние мали стопанственици, малите занаетчии, малите трговски фирми и така натаму, основното јадро на грчката економија, да им даде една економска инјекција, ако така може да се каже, и тоа е практично почетокот на стабилизирање на грчката економија. И покрај значајното влијание на американската администрација во политичкиот живот на Грција, тешко може да се каже дека во првата поствоена деценија Грција била вистинска демократија од западен тип. Меѓутоа, плуралниот систем на одредување на општеството, редовните избори кои што ги имале и така натаму, ја одделува од останатите балкански земји. Политичкиот живот во 50-тите и 60-тите години ќе се одвива во сенка на политичката и идеолошката нетрпеливост меѓу главните политички фактори, создадени за време на граѓанската војна. 29-30 Αυγούστου είναι ουσιαστικά αυτό που θεωρούμε του 1949, τον επίσημο τερματισμό του εμφυλίου. Αυτό φέρνει αλλαγές στην πολιτική ζωή, αν μπορώ να το πω. Πρώτη και σημαντικότερη αλλαγή είναι βέβαια ότι το ΚΚΕ, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, είναι εκτός νόμου. Главна политичка цел на повоените влади било сузбивањето на комунизмот, а не некакво преобразување на општеството. Моите родители беа осудени на смрт. Таква пресуда баба ми ни донесе 1956 година. Έτσι μπορεί να πει κανείς ότι εκείνη τη στιγμή οικοδομείται ένα επίσημο αντικομμουνιστικό κράτος. Во февруари 1950 година била укината воената состојба воспоставена во 1947-та, а по еден месец биле одржани и парламентарни избори. Пролетта 1950 година, па до есента 1952 година, значи за отприлика 2,5 години, се промениле дури шест грчки влади. Таа политичка нестабилност во никој случај не одговарала на западните поддржувачи, особено не на Соединетите Американски Држави. Американската администрација застанала зад политичката структура Грчки собор, предводена од маршалот Александрос Папагос, кој во тогашниот политички момент на затегнати меѓународни околности, главно произлезени од избивањето на војната на Корејскиот полуостров, за сојузниците на Грција бил гаранција за политичка стабилност и цврст став кон левицата. Една од главните карактеристики на периодот по граѓанската војна е дека македонскиот јазик полека сѐ повеќе станувал само семеен јазик. Ако претходно македонското население го чуваше својот ентитет, Македонците одбиваа меѓу двете светски војни да создаваат мешовити бракови со Грците, да си го зачуваат, да речеме, народот и расата, по граѓанската војна во Грција, веќе тој народен, таа народна солидарност се скрши и веќе грчкиот јазик почна масовно да влегува по македонските села и масовно веќе да се склучуваат мешовити бракови меѓу Македонци и Маџири. Комисии составени главно од локалните власти и од свештени лица оделе по македонските села и барале од македонското население да пристапи кон таканаречените колективни заклетви. Еден свештеник, еден претставник на општинската власт, па дури во одредени случаи во некои костурски села има записи дека доаѓале и од самото кралско семејство, ги собирале најпрвин децата, а потоа и повозрасните жители во сред село, пред црквата вообичаено, и требало да дадат заклетва дека и во семејството нема да зборуваат на словенскиот идиом. Еве како дел од овие настани биле најавувани во локалниот весник Елиники Фони, Лерин, од 8 август 1959 година. Утре во 10 часот и 30 минути предпладне, во селото Крапешина ќе се одржи прослава за време на која селаните во присуство на властите ќе се заколнат дека тие никогаш нема да го зборуваат славофонскиот јазичен идиом, ниту во нивните меѓусебни разговори. Заради притисоците, како и образовниот систем, сѐ поголем дел од младата генерација во секојдневната комуникација го употребувала грчкиот јазик. Има примери кога доброволно по некој Македонец да искажи оти е наклонет кон грчката држава, си го сменуваат презимето и му дава погрчки карактер. Наместо да не вели Волцис, го вели Волцидис, а Волцидис се форма на презимена на колонистите Маџирите што дојдоа во Егејска Македонија. Во 1952, кога Папагос формира влада, Грција заедно со Турција се примени во Северноатлантската алијанса НАТО. Во 1953 година, Грција ги подобрила односите и со Југославија и заедно со Турција го потпишале таканаречениот Балкански пакт. И кога сите ќе помислат дека односите меѓу двете земји ќе се развиваат сојузнички и пријателски, сепак се забележувало различното гледање на развојот на македонската држава и на македонскиот народ од страна на Југославија и на Грција, претставува некаков проблем во меѓусебните односи. Папагос останува на чело на грчката влада сѐ до смртта во октомври 1955 година. Како авторитарна партија групирана околу својот водач, Грчкиот собор се соочил со тешкотии околу избирањето на соодветна личност за наследник на Папагос. Секогаш кога имате еден авторитарен водач, по неговата смрт тешко внатрешната структура се менува и тешко може од внатрешната структура да најде соодветна замена. Тоа се случува и во рамките на Грчкиот собор. Затоа морал да интервенира самиот грчки крал Павле и за премиер го наименува Константинос Караманлис. Константинос Караманлис, правник по професија, во наредните децении, без разлика дали е на власт или не, ќе биде моćна влијателна личност во грчката политика. Караманлис во политиката влегол пред Втората светска војна како пратеник од Серес од Народната конзервативна партија. Тој бил еден интелигентен човек, успел да види дека не може да владее со Грчкиот собор онака како што тој сметал дека треба да владее, тој го распушта Грчкиот собор и го формира Грчкиот радикален сојуз. Владата на Караманлис го продолжила порано започнатиот економски развој на земјата. Со помош на средствата од надвор, владата го помагала туризмот, привлекувала странски инвестиции, се граделе хидроцентрали, рафинерии за нафта, се вложувало во земјоделието, а биле отворени и нови универзитети во Патрас и Јанина. Приходот по глава на жител во периодот од 1955 до 1963 година речиси се одвустрочил, додека цените пораснале за само 17 проценти, со што политичката превласт на Караманлис повеќе години речиси и да не била доведена во прашање. Во 50-тите години имаме една масовна миграција на грчко население кон Австралија, кон Америка, кон западноевропските земји, особено помеѓу македонското население. Тоа во мнозинство останува да живее во оние пасивни краишта, во кои што грчката држава намерно или пак не, многу помалку вложувала отколку на Пелопонес, во Атика или на некои други места. Цели семејства започнале да мигрираат кон Австралија, кон Америка, кон Канада. Така да уште повеќе се намали процентот на македонското население и тоа некако владата на Караманлис како да го поддржуваше. Исчезнување на еврејското население, што беше испратено во логорите во Германија, од друга страна, протерување на влашкото население, што беше пратено во Руманија, и така натаму Грција успеа денес да формира една нација, што грчкото население да претставува 95 на 100. Во шесте години како претседател на владата, Караманлис најголемиот дел од својата политичка активност ја насочил кон надворешната политика. Владата во 1961 година успеала да постигне договор за приклучување кон тогашната Европска економска заедница. Договорот предвидувал можен прием на Грција во заедницата во 1984 година. Есента 1961 година се одржале избори на кои Караманлис повторно си обезбедил мнозинство, но истовремено дошле обвинувањата од водачот на Унијата на центарот Георгиос Папандреу за фалсификат. Με τους μηχανισμούς που περιέγραψα πριν, κυρίως από τους χώρους της ασφάλειας, και έτσι θα οδηγηθούμε σε αυτές τις προβληματικές εκλογές του 1961, που θεωρούνται ότι και έχουν στοιχεία τρομοκρατίας απέναντι στους ψηφοφόρους του κέντρου και της αριστεράς και έχει αποδειχθεί πια ότι είχαν και στοιχεία νόθευσης. Δεν μπορώ να πω το βαθμό της νοθείας. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι έχουμε πια βεβαιωμένες περιπτώσεις νοθείας. Пролетта и летото 1962 во низа градови дошло до демонстрации и судири со полицијата. Од Вашингтон започнале да доаѓаат сигнали дека владата во Атина веќе ја нема безусловната поддршка. По сето ова, Караманлис поднел оставка и ја напуштил земјата, заминувајќи во Париз. Σε κάθε περίπτωση, ο επόμενος σταθμός βέβαια είναι το 1964, η νίκη του Γεωργίου Παπανδρέου της Ένωσης Κέντρου, με περίπου 53%. За разлика од Караманлис, кој што успеал да најде сојузник и во војската, и во црквата, и во останатите делови на грчкото општество, тоа многу потешко му одело, барем во овој период, на Георгиос Папандреу. Тој сака да воспостави директна контрола врз војската, врз генералштабот. Меѓутоа, таа негова политичка одлука дури не сакал да ја спроведе ниту неговиот министер за одбрана, кој што тој го поставил во владата. По ваквиот развој на настаните, владата полека почнала да ја губи контролата врз политичката состојба во државата, пошто летото 1965 кралот Константин го поставил дотогашниот претседател на парламентот Атанасиадис Новас за нов мандатар. Ενώ λειτουργούν οι τυπικά οι θεσμοί, δηλαδή το κοινοβούλιο, ο τύπος, η δικαιοσύνη, και σε μεγάλο βαθμό παίρνουν αποφάσεις με βάση τους νόμους. Εν τούτοις υπάρχουν δύο μηχανισμοί που ασκούν πολύ μεγάλη πίεση στα πράγματα. Το παλάτι, ο θρόνος, από τη μια, και από την άλλη ο στρατός. Αυτοί οι δύο μηχανισμοί ουσιαστικά σε μεγάλο βαθμό, θα έλεγα, παραποιούν, διαστρέφουν τη δημοκρατία. Политичката ситуација се заострувала и додека политичките лидери се надмудрувале, на политичката сцена се појавила војската. Δηλαδή είτε εκδημοκρατισμός, περαιτέρω εκδημοκρατισμός και φιλελευθεροποίηση, άρα μετατροπή της Ελλάδας σε ένα πραγματικό δυτικό κράτος, είτε συνέχιση του κλίματος του αντικομουνισμού, της φοβίας, του αυταρχισμού. На 21 април 1967 година, група официри со молњевито брза акција извршиле државен удар, чија цел била да се спречи речиси сигурната победа на Унијата на центарот на претстојните парламентарни избори. Предводниците на ударот, полковниците Георгиос Пападопулос, Николас Макарезос и бригадирот Стилијанос Патакос, со своите единици ги заземале најзначајните државни институции во Атина. Ένα τμήμα λοιπόν του στρατού, θεωρώντας ότι στην πραγματικότητα ο υπ' αριθμόν ένα κίνδυνος είναι η φιλελευθεροποίηση, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε μία μη ελεγχόμενη κατάσταση, αποφασίζει να προχωρήσει στη δικτατορία. Еден грчки социолог со право ќе истакне дека всушност воспоставувањето на демократијата во грчката држава по 1949 година била на стаклени нозе, штом после 18 години, символично кажано, после наполнувањето на полнолетство на грчката демократија по граѓанската војна, ниту една институција не била способна, не била кадарна да се спротистави на полковниците. Αυτή η δικτατορία, το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου του 67, αποτύπωσε τη λύση αυτού του διλήμματος. Δηλαδή, αν είναι να έχουμε πλήρη φιλελευθεροποίηση, καλύτερα η Ελλάδα να μπει σε γύψο. Να γίνει ξανά δικτατορία. Полковниците на почетокот ја оправдувале својата постапка како потреба да се заштити државата од евентуалното заземање на власта од страна на комунистите. Полковниците ја имале и надворешната премолчена поддршка, особено на Соединетите Американски Држави. И колку македонското прашање било важно за нив, покажува фактот што прв договор што таа хунта ќе го анулира е југословенско-грчкиот договор за малограничен сообраќај. Και όλα αυτά, μην ξεχνάμε, μέσα στο κλίμα του ψυχρού πολέμου και σε μια χώρα που συνορεύει με τρεις κομμουνιστικές χώρες και με μία, την Τουρκία, με την οποία έχει ανοιχτούς λογαριασμούς στο θέμα της Κύπρου, που θα αποδειχτεί και εξαιρετικά καυτό. Тоа е период кога во однос на малцинските прашања, не само на македонското, особено воената хунта има негативен однос кон муслиманските малцинства, кон Турците, кон Помаците. Токму во периодот на воспоставувањето на воената диктатура, во Македонија била прогласена автокефалноста на Македонската православна црква. Синодот на грчката црква будно ги следел настаните и веднаш по одржувањето на вонредното заседание на Соборот на Српската православна црква на 15 септември 1967 година, на кое била донесена одлука за непризнавање на автокефалноста на МПЦ, грчкиот синод, со знаење на властите, ја донел следната одлука. Формирањето на независна македонска црква ќе се смета за противканонски акт и незаконска постапка и, како што предвидуваат светите канони, ги прекинува сите врски со свештенството и архиереите на оваа самостојна црква. Грчката православна црква ќе се држи до оваа одлука, додека свештените лица на самоволно прогласената црква не се покајат и не се вратат во братската Српска православна црква. И покрај заладените на момент политички односи помеѓу грчката и југословенската држава, слободно можеме, барем од овие околности, да видиме дека постоеле особено блиски релации помеѓу српската и грчката православна црква контра осамостојувањето, контра прогласувањето на автокефалноста на Македонската православна црква. Крајот на режимот на полковниците започнал да се насеќа веќе на почетокот на 1973 година, кога дошло до демонстрации на студентите, при што имало и судири со полицијата. Όπου στο Πολυτεχνείο συγκεντρώθηκαν φοιτητές, αρχικά κατέλαβαν το κτίριο του Πολυτεχνείου, μετά ήρθαν εκεί και πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι συγκεντρώθηκαν μαζί τους για να τους υποστηρίξουν. Во мај истата година дошло и до бунт во морнарицата. Во ноември, Атинската политехничка академија била заземена од студентите кои барале семнување од власта на воената хунта. Τα γεγονότα αυτά του Νοεμβρίου του 73 τελείωσαν με εισβολή τεθωρακισμένων και καταστολή από την πλευρά του καθεστώτος. Ουσιαστικά υπήρξε το πρώτο πλήγμα, αν μπορώ να το πω, στην εικόνα της δικτατορίας και η πρώτη αίσθηση ότι η δικτατορία αμφισβητείται πια μαζικά. Војската сурово се пресметала со студентите, но токму суровоста и губењето на животите на студентите ќе го стави крајот на владеењето на Пападопулос. Η πτώση της κατοχώρας όμως δεν σχετίζεται με αυτό, παρότι πολλοί στην Ελλάδα νομίζουν ότι υπάρχει κάποια σύνδεση, δεν υπάρχει καμία απολύτως. Η πτώση της δικτατορίας θα έρθει το '74 με τα γεγονότα της Κύπρου. Дополнителен удар за хунтата биле настаните на Кипар, односно турската инвазија на островот во јули 1974 година. Η δικτατορία, σε μια τελείως τρελή ως προς τη σύλληψή της ιδέα, ανατρέπει το Μακάριο. Στη συνέχεια οι Τούρκοι, εκμεταλλευόμενοι το γεγονός, η Τουρκία θα εισβάλλει. Τα γεγονότα είναι γνωστά, η δεύτερη εισβολή κόβει το νησί σχεδόν στη μέση. Η δικτατορία θα καταρρεύσει. Според договорите што го има склучено во Цурих и Лондон меѓу Турција, Грција и Англија, што предвидува, ако некој го загрози интегритетот на Кипарската република, тога една од потписниците е должна да интервенира, да го зачува тој интегритет. И така Турција интервенира и сега островот се подели на две страни. Северниот дел, каде Турците формира Северен Кипар, Република Северен Кипар, и јужниот дел, грчкиот дел. Είναι πεδαριώδης η πολιτική σύλληψη και η ανετοιμότητα η στρατιωτική είναι κάτι εντυπωσιακό. Θα αποτελέσει ένα τεράστιο σοκ για το κύρος του στρατού και ουσιαστικά εκεί ο στρατός το '74 θα τελειώσει από παράγοντας, ευτυχώς πια, από παράγοντας στην πολιτική ζωή. На средба на воениот врв и претставници на старата политичка елита, на Константин Караманлис му бил упатен повик да се врати во земјата и да превземе надзор над распуштање на диктатурата и враќањето на демократската власт. Тој сега победнички како спасител се враќа летото 1974 година во Грција, со што започнува еден сосема нов период во развојот на грчката држава. Во текот на 1975 година биле одржани судења на виновниците за воспоставувањето на воената хунта. Полковниците Пападопулос и Макрезос и бригадирот Патакос биле осудени на смрт. Смртните казни по кусо време биле преиначени во доживотен затвор. Конечно, 74-та година, по падот на хунтата, се одржуваат избори на кои што Константинос Караманлис од вкупно 300 пратеници во собранието успел да освои апсолутно мнозинство од 220 пратеници. По формирањето на владата, првенствена задача на Караманлис била да го спречи судирот со Турција, која во август 1974 година окупирала 40% од територијата на Кипар. И покрај ваквиот развој на настаните, Караманлис ставил до знаење дека е против воено решение на кризата. Кипар и во наредните децении ќе остане главна пречка во воспоставувањето на искрени односи меѓу Грција и Турција. Караманлис 74-та година по доаѓањето на власт ја легализира Комунистичката партија на Грција, која што е вон законот после граѓанската војна. Πάρα πολύ σημαντικό γεγονός, όχι μόνο για την πολιτική ζωή, αλλά συνολικά για την κουλτούρα εκδημοκρατισμού και φιλελευθεροποίησης στην οποία αναφερόμαστε. Тоа е еден мудар политички потег негов, со цел да го ослаби својот политички противник ПАСОК, бидејќи добар дел од грчкото општество кое што било левичарски ориентирано, во тој случај би гласало за комунистите, така што гласовите на опозицијата тој успел да ги раздели. Кон крајот на 1974 бил спроведен референдум на кој грчките гласачи требало да се определат за монархија или република, при што само 30% од гласачите се определиле за монархија. Με το δημοψήφισμα του '74 και με δύο τρίτα, ένα τρίτο, ουσιαστικά θα αποφασιστεί το τέλος της βασιλείας στην Ελλάδα. Μια άλλη πληγή, ας το πούμε έτσι, θεσμική, που απασχόλησε στον 20ο αιώνα πάρα πολλές φορές στην ελληνική πολιτική ζωή, με πάρα πολύ δυνατούς τρόπους και με συνεχή δημοψηφίσματα για αυτό το θέμα. Με τα τελευταία, πριν από το '74, είχαμε το δημοψήφισμα του '46, πάλι για το ίδιο θέμα, πριν από αυτό του '35, πριν από αυτό το '24. Дали грчкото општество се трансформирало? Во определени аспекти, да, но во аспекти на малцинските прашања останала константата повторно иста. Скоро 30.000 Бугари што се махомедани ги наменува само како помаци и се стреми индиректно да ги асимилира, да создаде една мала нација, само и само тоа население да нема етничко бугарско чувство. А со Турците ја продолжи истата политика, не им го признават нивното етничко име и стално го користат муслиманите во Грција. Во 1977 година се одржале парламентарни избори, на кои Нова демократија добила 12 проценти помалку гласови во однос на изборите одржани 1974 година. И покрај тоа што десницата останала на власт, најголем успех на изборите остварило се грчкото социјалистичко движење ПАСОК. Всушност, притаен победник на овие избори бил Андреас Папандреу, чиј ПАСОК, се грчкото социјалистичко движење, освоило дупло гласови отколку 74-та година и со тоа практично ќе се види движењето на грчкото општество понатаму. Успехот на ПАСОК се состоел во нивниот спој на национализмот и нивната непопустлива политика кон Турција, со социјалистичка реторика и радикални пароли. Караманлис 1980 година станува грчки претседател, го избрал парламентот за претседател, тој ја добил највисоката политичка функција во државата. Можеби не најмоќната, меѓутоа протоколарно највисоката функција. Негова првенствена задача била подготовка на Грција за прием во тогашната Европска економска заедница. Караманлис бил решен овој процес да го забрза, сметајќи дека со приемот би се постигнал определен надворешно-политички баланс заради влошените односи со САД, а истовремено Грција би имала и силен сојузник и заштитник. Се интензивираат преговорите со Европската економска заедница, се прават определени политички и економски реформи во рамките на грчката држава. Меѓутоа, Европската комисија во Брисел не била сосема убедена дека грчката економија, како и пребројната администрација, се подготвени за брз влез во заедницата. Сепак, Караманлис, како искусен политичар, се обидувал да го искористи чувството на вина кај европските земји, кои мошне рамнодушно се однесувале кон грчката воена хунта во претходниот период. Трудот на Караманлис се исплател. Владата на Караманлис успеа да влезе во Европската Унија без да ги исполнува сите критериуми на Европската Унија, без да почитува националните права на малцинствата на својата територија. Во 1979 година, Грција потпишала договор за нејзино полноправно членство во Европската економска заедница од 1 јануари 1981 година. Тоа решение на Европската Унија не беше принципиелно решение. Тоа беше едно политичко решение, само и само да се зацврсти јужното крило на НАТО и на Европа и да бидат поцврсти и да биде поотпорни во однос на црвената опасност. За лидер на Нова демократија бил избран нехаризматичниот Георгиос Ралис, кој на изборите 1981 година доживеал пораз. Εκεί πια εμπεδώνεται ότι η Ελλάδα έγινε μια κανονική δημοκρατία. Ότι μπορεί, δηλαδή, να έρθει και ένα άλλο κόμμα στην εξουσία που έχει πολύ, πολύ διαφορετικές απόψεις, πολύ πιο ριζοσπαστικό λόγο και να μην συμβεί τίποτα. Μην συμβεί τίποτα από αυτά που συνήθως συνέβαιναν, δηλαδή κάποιο πραξικόπημα, κάποια κατάσταση σαν αυτήν του 1965, όπου το παλάτι θα προσπαθούσε να εμποδίσει. Δεν υπήρχε πια παλάτι για να συμβεί αυτό. Και από αυτή την άποψη, ναι, είναι τομή οι εκλογές του 81. Седум години по падот на воената хунта и откако Грција станала полноправна членка на Европската економска заедница, левицата повторно дошла на власт. Η σημασία της έλευσης του ΠΑΣΟΚ ήταν ακριβώς αυτή, δηλαδή ότι εμπεδώθηκε πολύ η φιλελευθεροποίηση, αυτό που στην Ελλάδα το λέμε τελείωσε ο φόβος του χωροφύλακα, της αστυνομίας. И покрај поранешните силни критики на Папандреу кон американските бази, тие сепак не биле затворени. Неговата политика, насочена кон националното помирување, меѓу другото, го опфатила официјалното признавање на движењето на отпорот против окупацијата за време на Втората светска војна. На политичките бегалци кои за време на граѓанската војна избегале во земјите на Источниот блок, им била дадена дозвола за враќање во Грција. Όχι όλων. Όχι όλων. Εδώ είναι ενδιαφέρον ότι στην ουσία η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ ισορροπεί ανάμεσα στις δύο γραμμές. Ποιες ήταν οι δύο γραμμές; Η μία γραμμή ήταν η γραμμή της εθνικοφροσύνης, παραδοσιακά, δηλαδή αυτοί που φύγανε είναι εχθροί του έθνους, η πλειοψηφία εξ αυτών τέλος πάντων, και εμείς, και ειδικότερα αυτοί που πήγαν στη Ιουγκοσλαβία και μείνανε κυρίως στην λαϊκή δημοκρατία της Μακεδονίας. Αυτοί είναι εχθροί του έθνους, τους είχε αφαιρεθεί η ιθαγένεια, δεν πρέπει να επιστρέψουν ποτέ. Враќањето било дозволено само на Грците по род, додека Македонците кои сочинувале речиси половина од комунистичката Демократска армија на Грција не го добиле ова право. Η δεύτερη γραμμή ήταν η ακριβώς αντίθετη, δηλαδή ότι σε όλους τους πολιτικούς πρόσφυγες πρέπει να επιτραπεί η επιστροφή, πρέπει να τους επιστραφεί η ιθαγένεια καταρχήν και δεύτερον πρέπει να απολαύσουν τα δικαιώματα του Έλληνα πολίτη που είχαν πριν το 1949. Македонците биле спречени да се вратат во своите родни огништа и не им се признавало правото на грчко државјанство, иако биле родени во Грција. Со тоа, Македонците го губеле и законското право за поседување на имот. Од името на основните човечки слободи и права, ние, некогашните деца од егејскиот дел на Македонија, сега како граѓани на повеќе земји во светот, Албанија, Бугарија, Демократска Република Германија, Унгарија, Полска, Романија, Чехословачка, Советскиот сојуз, Југославија, Австралија, Канада и Соединетите Американски Држави, го креваме својот глас против сите обесправувања на човекот, против сите облици на дискриминација, политичка, национална, расна, верска и културна. Апелираме да се признаат и да се применуваат и спрема нас, Македонците, и спрема нашите блиски што живеат во Грција, Општата декларација на Организацијата на Обединетите нации за правата на човекот, Европската конвенција за човечки права, завршните документи од Хелсинки и сите други документи на меѓународната заедница со кои се заштитува човештвото, неговата сегашност и неговата иднина. Од името на тоа, бараме да се симне забраната со која нам, на Македонците од егејскиот дел на Македонија, ни е одземено правото на враќање во Грција, поради тоа што не сме Грци по род. Нам ни е одземено правото да ги посетуваме своите родители и блиски, своите огништа и сѐ што ни е најмило. Ние сме лишени од правото да ги посетуваме нашите светилишта, гробовите на своите предци, на своите татковци и мајки, да ги посетиме пријателите и другарите во Грција. Не ни се веруваше дека во едно место такво можеше да се случи ово со канадски пасоши, канадски граѓани, да треба да се вратат од една граница на една демократска земја која со нашата земја, дури Канада, е во еден сојузнички сојуз. После толку години во државата дека демократијата се роди, нема никаква демократија. Благодарам многу. Θα έλεγα ότι εδώ το κριτήριό του ήταν περισσότερο εκλογικό, αν πρέπει να σκεφτώ γιατί επέλεξε αυτό. Δηλαδή να κερδίσει από την επιστροφή των πολιτικών προσφύγων, χωρίς να χάσει από μια ρητορική στην οποία η αντίπαλη παράταξη, η Νέα Δημοκρατία, θα του επιτίθονται ότι φέρνει πίσω όλους αυτούς που πήραν την μακεδονική υπηκότητα και ιθαγένεια και άρα ουσιαστικά αμφισβητούν την ελληνικότητα της Μακεδονίας με βάση την Πέμπτη Ολομέλεια και όλα αυτά που λέγαμε πριν, του 49. Политиката на национално помирување во Грција била поддржана и од Комунистичката партија, која еволуирала во однос на македонското национално прашање. Новата политичка ориентација на КПГ била поздравена од останатите политички сили. Традиционалната политика на Грција кон македонското прашање се одразила и на студентите Грци кои студирале на Универзитетот во Скопје. Само една година по доаѓањето на власт, владата на Папандреу ги повлекла грчките студенти од Скопскиот универзитет. Можеме практично да го следиме континуитетот на грчката политика од Папагос па до Папандреу. Иако имаме една лепеза од идеолошки концепти внатре во грчкото општество, ништо не се менува во однос на малцинствата, особено не на македонското малцинство. Македонското малцинство во Грција и состојбата со македонските бегалци од граѓанската војна во Грција биле тема и на писмото кое премиерот на Република Македонија Никола Груевски ќе го испрати до својот грчки колега Костас Караманлис неколку десетици години подоцна. Кон крајот на 40-тите години, за време на граѓанската војна во Грција, неколку стотини илјади граѓани и цели семејства, во виорот на војната, во својство на бегалци, ги напуштија своите домови, имоти и државата Грција во која беа родени. За жал, децении потоа, по нивното напуштање на родните места и живеалишта, дури и откако заврши војната, ним им беше оневозможено, односно забрането, да се вратат во своите родни места, во своите родни куќи и на своите имоти. Тоа не им беше дозволено ниту ним, ниту на нивните наследници. Колку што знам, некаде на почетокот на 80-тите години, во Грција се донесоа неколку закони со кои на некој начин им се одземаа нивните имоти и ќе се согласите дека таквите закони не се согласно стандардите на Европската Унија, НАТО и меѓународните стандарди за човекови права и за гарантирање на сопственоста. Денеска овие граѓани се тројно дискриминирани. Прво, не можат да си ги добијат имотите назад. Второ, имаат сериозни потешкотии за влегување во Грција. И трето, доколку некој од нив сака, не може како и секој друг човек кој се родил и израснал во Грција, согласно грчките закони, да има право на двојно државјанство, едно македонско и едно грчко, во услови кога Грција го дозволува правото на двојно државјанство. Имајќи предвид дека во децениите кои се зад нас, демократијата во двете држави се развиваше, а вашата држава стана и членка на Европската Унија и НАТО, институции каде особено се внимава на човековите права и на стандардите за гаранција на приватна сопственост, очекувам дека вие, како премиер, ќе преземете мерки за исправање на оваа неправда за огромен број на луѓе со тешка судбина и животен пат. Втората тема за која сакам да ве замолам е признавањето на македонското малцинство во Република Грција и овозможување на основните права согласно со меѓународните стандарди за образование на мајчин јазик македонски, негување на културните традиции и обичаи преку различни форми на организирање, употреба на македонскиот јазик во локалните институции во местата во Грција каде тие живеат во позначаен број, и други можности кои секоја демократска држава ги овозможува на сопствените граѓани кои се од етничка заедница различна од доминантната. Не постои македонско малцинство во Грција. Никогаш немало. Во овој контекст, било какви тврдења во однос на постоењето на такво малцинство се целосно неосновани, политички мотивирани и истите претставуваат непочитување на историската реалност во регионот. Како и за било какви имотни прашања, секое лице може да ги искористи законските постапки пред судовите, вклучувајќи го и Европскиот суд за човекови права во Страсбур. Во Грција, кон крајот на 80-тите години бил основан Тајниот комитет за човекови права, во чии начела можеле да се сретнат барањата за слободна употреба на говорниот и пишаниот македонски јазик, за воведување на македонскиот јазик во основното и во средното образование, за развој на македонската традиција и култура, враќање на македонските имиња на населените места и други географски поими, за враќање на личните имиња на Македонците во официјалните документи, враќање на македонските бегалци од Егејскиот дел на Македонија, но и за укинување на антимакедонските закони и за слободно изучување и зборување за македонската историја. Поттикнати од оваа организација, Македонците во некои населени места започнале да зборуваат и да пишуваат на македонски јазик, да ги практикуваат народните обичаи, да создаваат народни оркестри што исполнувале македонски народни песни, а во неколку наврати, во неколку села биле урнати статуите на грчките андартски војводи. Овој таен комитет, кој во меѓувреме се прекрстил во Македонско движење за балкански просперитет, имал и свое гласило насловено Моглена. Крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години е период, како што сите знаеме, на големи промени. Распад на социјалистичкиот блок, распад на Советскиот сојуз, распад на Југославија. Во тоа време југословенските национализми почнаа да манифестираат желба за самостојност, меѓутоа на начин кој што беше непримерен за Европа во 90-тите. Кога Европската заедница виде дека претседателите на републиките не ќе постигнат согласност околу иднината на земјата, тие организираа конференција за Југославија. На таа конференција ние се легитимиравме, мислам, на најдобар можен начин, а имено се легитимиравме претседателот, јас, како европски луѓе, нели, кои што не сакаат да се повторуваат балканските трагедии, кои што сакаат на мирен начин да ја изведат својата земја од неволја и кои што сакаат вредностите на западната демократија, слободата, плурализмот, демократијата, да ги почнат да ги применуваат на својата прилично тврда автократска почва. Ја прокламиравме нашата идеја за самостојност преку една политика на мирољубиво самоопределување. Имено ние одбравме да им веруваме на западните соговорници, на Америка и на Европската заедница во тоа време, дека во денешна Европа е можно да постигнеш независност придржувајќи се до правото и на мирен начин. Во моментот кога стана извесно дека крајот на Југославија се ближи, почна загриженоста кај нашите соседи, пред се во Грција. За да се зачува монополот на брендот Македонија, некаде во август 1988 година, тогашниот грчки премиер Папандреу постариот изврши административна поделба на земјата, во која за прв пат се појавува и се користи името Македонија. Прво, така наречените северни региони се прекрстени во Македонија и Тракија и паралелно се основани три дистрикти: Источна Македонија, Централна Македонија и Западна Македонија. Тајните служби таму ставија на знаење дека е Југославија готова, дека тоа значи независна македонска држава, тоа значи дека Македонците како народ, јазик и така натака ќе станат неспорен дел од меѓународната заедница, а тоа беше нешто неприфатливо за Атина.